Одлучи позитивно е слоганот на Коалицијата за позитивна Македонија, со која таа ќе истрча на предвремените парламентарни избори на 27 април. На платото на трговскиот центар во Кочани попладнева беше поставен штанд на кој на случајните минувачи им беше делен промотивен материјал. А носителот на листата во третата изборна единица, Илија Николовски, ги промовираше основните програмски определби. Би сакал да потенцирам дека во Алијансата за позитивна Македонија основачи се Минчо Минчев, односно Минчо Јорданов, еден од најуспешните бизнисмени во Република Македонија, кој во 2000-та година целокупниот бизнис во странство кој го имаше, го префрли во Република Македонија и не беше бизнисмен од оние кои купуваа за да продадат. Напротив, он се што купи е во функција и сега во неговите фирми има вработено околу 5000 луѓе. Николовски ги повика граѓаните на овие избори да одлучат позитивно и да го заокружат бројот 9. За стабилен пензиски систем, за законско зголемување на пензиите два пати во годината. Зашто тоа го потенцирам? Затоа пензионерите треба да знаат дека оваа година нема да има зголемување, односно усогласување на пензиите два пати годишно, затоа што владата донесе таква одлука. И замислите вие да Партијата на обединетите пензионери имаше свој претставник во парламентот, дали тоа можеше да се случи, да се изгласа таков закон. За жал, ние досега немавме свој претставник во парламентот, за разлика од другите земји во регионот, на пример Србија, таква слична партија има 16 пратеници, во Хрватска и во цела Европа постојат такви партии, освен во Австрија. Меѓутоа, како е таа народната, што јужние, то тужние, Македонија секој пат е последна. Коалицијата за позитивна Македонија е составена од политичките партии Алијанса за позитивна Македонија и Партијата на обединетите пензионери и граѓани на Македонија. Коалицијата е граѓанско-либерална опција која дејствува во центарот на политичката сцена.